Значи, бидејќи нашите колеги се малку досадни и не сакаат да спортуваат, јас и мојот колега Шани се одлучивме да излеземе малку на терен и да снимиме нешто. Денеска имаме многу интересен гостин, млада и талентирана алпинистка која се качува по карпи. Let's light it up until our hearts catch fire. Пред се здраво, Ирина. Здрава. Ќе ни објасниш ли малку повеќе која е Ирина Дешовска? Па пред се, значи, се декларирам како планинар или високогорец, со оглед на тоа што имам искачено планинарски врвови повисоки од 3000 и 4000 метри. Меѓутоа, денес сме тука дојдени за малку поекстремниот дел од планинарењето, а тоа е алпинизмот, односно качувањето по карпи. Значи, секој планинар кој што сака да успее да искачи малку повисоки и посериозни врвови надвор од Република Македонија, треба најверојатно да се занимава и со овој вид на качување заради техничките делови кои што не чекаат на таквите врвови. Ирина, кажи ми, кога откри дека си всушност родена за овој спорт? Па, вака, значи, најверојатно тоа дојде природно, значи, откако паметам за себе, мислам дека си ги сакам планините. Меѓутоа, во Република Македонија има планини кои што се највисоки до 2700-2800 метри. Откако ги искачи сите врвови тука низ Македонија, кои што беа така позахтевни, посериозни врвови, каде што не налага, значи, да го има овој дел од качувањето, значи техничкиот дел од качувањето, се упатив, нели, на врвовите кои што се во соседните држави, па и малку подалеку, значи на Алпите и така натака. Во делот на качувањето на врвовите кои што се конкретно, значи, во зимски услови, дали се работи за Пиринскиот дел во Бугарија или се работи за Олимп во Грција, значи секој врв бара да имаш дополнителна подготовка за техничко искачување на истите, односно да знаеш да ракуваш со сите основни елементи на алпинизмот. Така да најверојатно ова дојде природно и понатака, нели, како човек навлегува во проблематиката, мислам дека се повеќе и повеќе се те тера тоа внатрешно чувство да продолжиш со качување. Дали би можеби некој од твојата фамилија се занимавал со овој спорт? Па не, мислам во мојата фамилија љубител на аутдор активности немам конкретно, ниту еден. Меѓутоа можам да напоменам дека уште од мали нашите родители многу често не носеа на аутдор активности во природа, значи уште од кога знам за себе, уште од 2-3 години ние сме нон-стоп надвор, така да тоа си доаѓа со текот на времето. Кажи ми, колку видови на спортско качување постојат? Па не може да се генерализира, значи да се кажат конкретно колку видови постојат, меѓутоа може да се напомене дека има спортско качување кое што се спортски насоки и се кратки насоки, значи од 10-15 до 25-30 метри најдолгите. А се она што е, значи, над 100 метри, 150-200 метри, она денес што го качувавме од Марова карпа, значи која што е малтене скоро 200 метри висока, тоа веќе навлегува, значи, во алпинистичка насока и е дел од алпинизам. Исто така постои солирање, тоа е дел од алпинизмот, каде што качувачите не користат никаква опрема, значи не користат јаже, опрема за заштита и обезбедување. И тоа е исто дел од качувањето, значи го практикуваат некои качувачи овој вид на качување. Значи издвоивме три, ете. Кажи ми, каква инспирација вадиш од овие карпи и што размислуваш кога се качуваш и исто кога се симнуваш од карпите?
Конкретна инспирација, значи, можеби не вадам од самите карпи, не размислувам апсолутно на ништо, значи апсолутно на ништо и на никој додека качувам, освен на тоа, нели, како да се искачи конкретниот дел од насоката. Меѓутоа, знам дека со секое мое искачување, значи кога ја завршувам насоката, особено кога се води една насока која што е прилично захтевна, како овие алпинистичките, мислам дека мозокот си го сетираш на нешто потешко, на нешто што знаеш дека во моментот можеби не би успел, меѓутоа сакаш да успееш и се подготвуваш за истото. Ќе ни објасниш малку повеќе околу опремата, што се ти треба за да се искачиш на една карпа? Значи, за да се искачиш на една карпа, пред се ти треба храброст, тоа мора да се напомене, бидејќи има многу голем дел од качувачите кои што пробале, меѓутоа на половина од насоката се онака буквално се откажуваат и тоа е еден вид неуспех на оној што ги донел на карпата. Меѓутоа, најнеопходен дел од опремата, значи, е кацига, која што те штити од одрони, особено на матка, напоменав и горе дека матка е сериозно одронлива стена, како целокупниот кањон, значи матка, значи има многу одрони на карпи. Кацигата за да те заштити од одрони на карпа, ти треба појас кој што е клучот, значи врската, односно помеѓу јажето и качувачот. Појасот, значи, е исто така неопходен дел. За алпинистички и за спортски смерови исто така има посебни патики за качување. Ние љубиме да си ги наречеме пењачици, на народно кажано, кои што помагаат, значи, ногата полесно да се прилагоди да залепи на самата карпа. Значи, дополнителен дел од опремата посекако треба јаже, нели, да се има партнер кој што ќе те обезбедува при качување или кој што ќе го обезбедуваш ти него доколку качуваш како втор. Треба, значи, карабинери, треба григри или реверсо, тоа е онаа алатка која што ја користиме за обезбедување, значи и за абзели. Абзел значи кога ќе се искачи одредена насока, а не може истата да се симне на истиот начин како што се качува никогаш, значи се абзелува, односно со помош на алатката григри или реверсо или осмиса, и значи има и трет вид на таква алатка, се симнуваш по должината на јажето и со помош на јажето се враќаш во почетната точка. Значи, се користи магнезиум за да не се лизгаат рацете на карпата, ако се потат рацете или ако карпата е влажна, значи со магнезиумот се намалува влажноста на рацете на карпата. И мислам дека тоа е дел од основната опрема. Подоцна, значи, ако се искачуваат смерови кај што нема поставено клинови, се ставаат френдови или чокови. Тоа се специјални клинови кои што ги поставува самиот качувач. Мислам дека тоа е веќе малце подлабоко ако навлеземе во алпинизмот или во спортското качување. Изгледа многу интересно, но екстрем. Тоа мора да имате добра опрема за да се занимавате со овој спорт и добар партнер нормално. Ирина може да качи Монтевер за сад време. Така бар ми изгледа. Кажи ми каде тренираш најчесто и што правиш во зимскиот период кога врне снег? Дали тренираш на вештачки карпи? Па, значи најчесто тренирам на матка. Тоа е дефинитивно место кое што осем што е убаво и плени со својата убавина, е значи место кое што нуди многу сериозни насоки за качување и кое што е најблиско, нели, до местото на живење. Меѓутоа има многу локалитети низ Македонија за качување, значи многу локалитети. Се оди често и во Демиркапија, значи има карпи во Охрид, во Трпејица, да ги напоменам, има карпи во Прилеп, значи се менуваат локалитети за да не биде тоа монотоно. Во зимски услови, значи јас
лично не практикувам, значи да користам вештачки карпи, меѓутоа доколку тоа е неопходно, доколку се подготвувам за некој сериозен врв, а во зимски услови, значи ми треба подготовка, а не можам да имам на карпите на матка, тогаш мислам дека би се одлучила. Сега за сега не сум ги користела вештачките карпи. Кажи ми, кое е твоето најголемо достигнување или најголемиот врв на кој си се качил? Значи најголемо достигнување од типот на планинарење, значи го имам достигнато сега минатата година во 2017 Елбрус го искачив, тој е највисокиот врв во Европа, 5647 метри е висок. Исто така го искачив и Казбек, тој е сериозен врв Казбек, значи освен што е последните не знам 300 метри висински се технички врв, значи треба да се користи опрема за качување. Исто така тоа е и глечер и е прилично сериозен врв каде што е значи многу голема веројатност да се настрада или да се добијат некои повреди. Имам качено значи на Алпите неколку врва, имам Грозглокнер, се спремам летовете да одам на еден посериозен врв, што е исто така технички, пак и Ти се случило ли некогаш да претрпиш некоја посериозна повреда? И како тоа изгледа? Значи, мене лично не ми се случило никогаш за среќа, нели, да претрпам некоја сериозна повреда. Сум била сведок на луѓе кои што се повредувале. Мислам дека чувството на никому нели не е седно и не е убаво, меѓутоа најчесто главен фактор при ваквите повреди е самиот човек кој што качува, значи тоа е човечки фактор во секој случај. Елина, каков вид на исхрана практикуваш и дали можеби се занимаваш и со некој друг спорт? Вака, значи во делот на исхраната не практикувам некој посебен вид на исхрана, посекако треба да се внива на тежината, нели, особено на ваквите видови на качување, бидејќи колку што е потежок качувачот, толку му е потешко и да го качи смерот. Се трудам значи да се воведам во некој ред, меѓутоа јас сум месојат, не би се одрекла од месо, не би се одрекла од некои млечни производи, така да мислам дека се конзумирам. Како за крај, кажи ми кои се твоите планови за овој ден? Во иднина, значи ова лето дефинитивно веќе имам испланирано да одам на Алпите. Има таму посериозен врв кој што е технички. Се уште нема да откријам кој е тој врв, меѓутоа ќе се обидам да го искажам соло, се надевам дека ќе успеам. Се консултирав со некои качувачи кои што се од Македонија го имаат искачено веќе и кои што се надвор од Македонија исто така во врска со качувањето, што точно ми треба каков вид на подготовка. Ги имам Сашо и Гоце Николовски кои што ми помагаат, значи се скоро секојдневно со мене на тренизите на матка и мислам дека ќе успеам да го искачам тој врв на Алпите.